Дејан Митров замина на Европско првенство кое ќе се одржи во Букурешт, Романија од 14 до 17 февруари. Подготовките веќе се завршени и се очекува добар резултат од првенството. Митров оптимистички вели дека се надева на одлични резултати, со кои ќе се представат и Македонија и Штип на едно од најмасовните европски првенства до сега. Формата е на задоволително ниво. Работевме напорно, како во технички и тактички одел, така и кондиционни одел. Јас сум оптимист и верувам дека може да донесеме прекрасни резултати за нашата држава и за нашата општина. Да нагласиме дека ова ќе биде едно од најмасовните европски првенства кои досега се одржале, бидејќи е во година каде што имаме олимписки игри и сите спортисти сака да направат тест, проверувајќи да собствената форма и доколку има некои аномалии да се коригираат. Со добар ждреб се очекува и добар резултат, вели селекторот Данов. Додава дека напорно се вежбало изминатиот период како со Митров, така и со Егоров, кои ќе настапат на ова европско првенство. Противниците се на задоволително ниво, со што се очекува да се покажат сите предности и недостатоци. Значи, подготовките течеа одлично. Со Дејан Митров заедно работиме во клубот во БК Балканец. Подпомагни од нашиот председател Виктор Богданов. Тренировме упорно, напорно. Ги согледувавме сите противници кои може да ни се погодат. Живи и здрави, со добар ждреб, очекуваме добар резултат од Дејан Митров. Очекуваме од Егоров, кој не е кандидат за олимписка норма, и Нуров, да се покажат во добро светло, да имат добри борби. От ова, како што напомене и Дејан Митров, овие не ни са неколку за резултат, туку контролни борби за следните надпреварувања кои ни очекуваат во април и во мај. Во април и мај оваа година се олимписките квалификациони, турнири, европски и светски. Па како што вели Данов, сите мисли подготовки се насочени кон овие турнири.